Добар ден, почитувани, започувавме новата Телма амбуланта која денеска ја реализираме во соработка со Жан Митрев клиник. Слабоста на срцето, односно срцевата инсуфициенција, е недоволно познато заболување, иако нема бројот на луѓе што страдаат од оваа болест. Денес на повеќето од нас ни се познати болести како што се инфаркт на миокардот или пак излив на мозокот, но малкумина се запознаени со симптомите и со причините за појава на ова заболување. За срцевата слабост, за начините за утврдување на оваа болест и третманот, зборуваме со доктор Тања Ангјушева, специјалист интернист, субспецијалист кардиолог од Жан Митрев клиник. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов, Марија. Пред се би сакала да ги поздравам сите гледачи на оваа емисија. Пофал би од наша страна, на вистина, доста едукативна и многу привлачна емисија со секој гледач. Благодарам што ме поканивте и мислам дека темата ќе ми биде интересна така, во текна денешна. Благодарам и вам што сте тука, што одговоривте на нашата покана да говорите за оваа тема, која што е честа болест, но еве не се запознаени луѓето со симптомите, не можат секогаш да препознат за каков проблем станува збор. Еве на самиот почеток да дефинираме каква болест е срцевата слабост, да го погледнеме првиот телоп, првиот факт за оваа болест, кој што гласи: ова болест се карактеризира со неспособност на срцето да обезбеди доволен проток на крв за сите потреби на организмот. Доктор Тања, дали е коректна оваа дефиниција? Дали токму ова се случува? Токму тоа се случува, затоа што срцева слабост е многу широк термин. Меѓутоа, што значи во суштина? Та настанува кога срцевиот мускул почнува полека да слабее, слабејќи нема снага доволно да испумпа крв и нема доволно снага да ја обскрби целокупната циркулација на човековиот организам. Како резултат на тоа, кога настанува тој понапреден стадиум на срцева слабост, не само што страда срцето, страдаат и сите органи во човековото тело, почнувајќи од црниот дроб, цревата, вклучувајќи го и мозокот, така да и симптоматологијата која што се јавува е многу различна. Нормално би поставиле прашање што се може да донесе до срцева слабост. Значи, многу широко поле на заболување може да доведат на крајот и да завршат со срцева слабост. Од една страна се вродените генетските компоненти, кои што сакали или не ги носат поединци во своите гени. Тоа е едната причина, а другата причина се стекнатите болести кои што не се препознати, не се адекватно третирани и на крајот завршуваат со срцева слабост. Да почнеме прво со првата категорија на оние кои што се вродени заболувања. Прва и основна болест е дилататимната кардиомиопатија, тоа е вродено генетско заболување, кое што обично се пренесува од страна на мајката на потомството. Тука гените се битен фактор, мислам, не можат да се променат. Меѓутоа, за среќа денешната генетска диагностика и пренаталната генетска карта која што може да се направи додека мајката е бремена, може да направи да се предвидат овие заболувања или пак да се спречат оние бремености каде што на вистина постои напреднат стадиум и каде што раѓањето на детето би значело катастрофа, живот без адекватен квалитет. Од друга страна, во вродените заболувања кои што можат да завршат со срцева слабост се сите оние вродени аномалии на срцето кои што не се препознати на време или пак кои што не се третирани на адекватен начин. Кога децата ќе го поминат периодот во детството и кога ќе поминат во адултна зрела фаза на животот, обично после 40-та година кога се диагностицираат, за жал тогаш веќе и срцевиот мускул е многу оптоварен, можноста за оперативна корекција на овие пациенти е минимална и тогаш станува збор за пациенти со срцева слабост. Подоцна, нели ќе зборуваме за терапијата. А дали одредени вирусни заболувања може да предизвикаат? Да, тоа е во склопот на стекнатите причинители за настанување на срцевата слабост. Не само вируси, него и многу бактерии кои што не се третирани, не се препознати, не се одлежани доволен број на денови, не се третирани со адекватен број на антивиростатици или пак со антибиотици, може да доведат до срцева слабост. Посебно ентеровирусите може да направат проблеми и да доведат до миокарден
до воспаление на срцевиот мускул. Ние дури имавме еден пациент кој што за жал не беше препознат, меѓутоа заврши со еден напреден стадиум на срцева слабост, на крај својот живот го задржа, го продолжи, квалитетот му се подобри благодарение на механичката циркулаторна потпора, патохистолошкиот наод кој што го направивме, значи покажа точно дека се работи за вирусен миокардит. Интересно е дека причинителот беше утврден дека е цревен вирус и интересно е според литература претежно кај машката популација овој цревен вирус предизвикува срцева слабост. Меѓутоа ниту женската популација не е поштедена од ова. Коронавирус, покс вирус, ентеровирус, херпес вирусот, сите оние мали причинители кои што нели кивнато, настинато, температури можат да доведат до срцева слабост. Легионелата исто така многу доведува до миокардити. Стрептококот, стафилококот исто така се причинители кои што на вистина озбилно можат да го оштетат срцето. Така што дават и реуматски трески и да фактички тие реуматски трески и овој проблем се резултат на поремештени од имунолошки одговор на пациентот кој што за несреќа ја довело оваа бактерија и преку упореметен имунолошки одговор настанува воспалување на ниво на срцевиот мускул, а тоа воспалување на ниво на срцевиот мускул ја компрометира, односно ја пореметува можноста да миокардните клетки нормално се контрахираат, односно нормално да се скратуваат и нормално да ја работат својата работа, да ја испумпуваат крвта. Како резултат на тоа срцето се проширува. Проширувајќи се срцето пред се левата комора на срцето, настанува ширење и на обрачите каде што се сместени самите залистоци на срцето, па настанува враќање на крвта назад. Уште поопасно е ако во комбинација на овие воспалувања настане директно населување на бактериите на ниво на самите залистоци, тоа ние го велиме докторите, нели ендокардит на залистоците, тогаш на вистина, мислам, доаѓа на многу животно загрозувачка состојба на пациентите, која што треба озбилно болнички да се третира, да се стабилизира пациентот. Многу често завршуваат од нив со операција со замена на валвули, меѓутоа, многу често од нив побаруваат и примена на механичка циркулаторна потпора за преживување. А дали покачениот крвен притисок, кој што е многу чест меѓу нашата популација, може да биде причина за еден ваков проблем? Да. Хипертензијата во суштина јас ја нарекувам потаен убиец. Еве да го погледнеме третиот елоп. Артериската хипертензија кај многу пациенти е основа за развој на срцевата слабост. Значи има вистина во ова? Да. Хипертензијата е подмолна и подмолна болест која што не се препознава секогаш на време. Некогаш нели се појавува како симптом нејасен, некоја главоболка, некое затегање во вратот, па некои пациенти ќе се некои од луѓето ќе почувствуваат тежина во предел на градната коска, меѓутоа не обрнуваат навреме на овие тегоби. Што се случува? Кога се качува крвниот притисок, самиот срцев мускул работи под голем напор. Зошто? Крвниот притисок се качува кога се зголемува отпорот во крвните садови од целото тело. Во тој случај, кога тој отпор се зголемува, срцето мора да работи под напор за да ја истисне крвта. Тоа ви исто како да турувате вода во едно тесно цревце. Не, треба поголема техника и поголема снага да се употреби за да тоа црево да се расшири. Или кога дувате балон, или снагата е голема, што треба за да се надуе балонот. Е сега, кога срцето така работи под голем напор, почнува од почеток да се задебелува самиот срцев мускул, ние велиме хипертрофира, исто како пластично за нашите гледачи ќе објаснам, тоа е како еден бодибилдер кој што од почеток има нормални мускули, па со вежбањето мускулите му се зголемуваат. Така и срцето, кога работи под напор, дебелината на зидот на срцевиот мускул се зголемува. Меѓутоа, тоа не е добро за срцевиот мускул, затоа што овој компензаторен механизам има своја одредена граница на трајност. Так. Кога и понатаму не се превземаат мерки за регулирање на крвниот притисок, почнува постепено тој дебел срцев мускул да попушта, мускулните влакна се истенчуваат и од еден стадиум на хипертрофија, како што велиме докторите за дебелување, доаѓа до стадиум на дилатација, на истенчување и проширување. И од една добра, јака пумпна снага, срцето преминува во стадиум кога
ја губи пумпната снага и кога во суштина се јавуваат последиците тешки од хипертензијата, вклучувајќи тука не само срцевиот мускул, тука вклучувајќи ја бубрежната функција, нормално видот, крмите садови кон мозокот. Така, споменавте, на вистина многу фактори влијат за појава на оваа болест. Да. А на која возраст најчесто се јавуваат пациентите со ваков проблем? Еве, ја најдов некој податок, да го погледнеме вториот телоп. Болеста се јавува кај постари лица. Што значи тоа постари лица? Дали тоа значи дека децата не може да ја добијат? Дали ризик фактор е бременост, да речеме? Се јавува ли кај трудници? Да. Значи, би рекла дека возраста не е критериум по кој што ние можеме да дефинираме каде најчесто се јавува. Се зависи што е причината, па так, тука е и возрастната, старосната граница може да се детерминира. Да речеме, ако е вродена компонента, пациентите кои што се со вродена дилатативна кардиомиопатија, обично веќе на 20 годишна возраст имаат сериозни симптоми кои што бараат чести болнички лекувања. Доколку се работи за трудници, тоа се здрава, права популација на жени, меѓутоа од непознати причини некогаш може да настане појава на срцева слабост во тек на самата бременост. Што најчесто доведува, тоа е интересно, до срцева слабост при бременоста, најчесто доведува кога жената ќе се оптовари премногу со вишок на телесна тежина, кога јаде премногу солена храна, која солта прави задршка на течностите и прави нормално растегнување, проширување на васкуларното корито во организмот. Исто така и појавата на хипертензија во тек на трудници може да заврши со појава на срцева слабост, посебно во моментот кога настанува доаѓањето на свет на плодот, во моментот на породувањето. Меѓутоа, ако е стекната причина, во тој случај со правилен и адекватен третман, обично ние ја велиме постпартална дилатативна кардиомиопатија, значи после породување, кај овие пациентки, после 6 месеци им се враќа срцевиот мускул кон нормала и обично се враќаат кон нормален живот. Така, многу ретки се тие кои што да. Старосната возрастна група, да, претежно кога настанува напредната генерализирана атеросклероза, може да биде како резултат на предходно прилежен миокарден инфаркт, може да биде како резултат на валвуларни заболувања кои што не се на време препознати и третирани како што треба, или пак како што спомнавме, една хипертензија која што не е лекувана како што треба. Да им дадеме можност и на гледачите денеска да се вклучат во емисија со нивни прашања на телефонскиот број 3076677. Гостинка во студиото ни е доктор Тања Ангушева, специјалист интернист, субспецијалист кардиолог од Жан Митрев клиник. Значи, денеска зборуваме за срцева инсуфициенција, односно слабост на срцето. Ве покануваме да поставите прашања кои што се поврзани со темата за која што говориме. Доктор Тања, сега да ги изанализираме симптомите, оние најкарактеристични симптоми што се јавуваат за време на оваа болест. Да го погледнеме четвртиот телоп. Задишаноста за време на напор и прилежање или прилежање, значи не мора да значи дека двете состојби можат да дадат задишаност. Зошто, доктор Тања, при прилежање на рамна површина се јавува ваков проблем? Затоа што кога тоа е пак поврзано со физиологијата на течности во човековиот организам, кога сме легнати на рамно, обично колку е понарамно легнат самиот пациент и колку е понапредната болеста, степенот на задишеност е поголем. Зошто? Затоа што срцето, кое што нема доволно снага, значи кога имаме напреднат стадиум на срцева слабост и не може да ја испумпа крвта доволно према напред, према аортата, према стомачните органи, према нозете, према мозокот, крвта заостанува во срцето, се проширува комората. Митралната валвула која што се наоѓа меѓу левата предкомора и левата комора почнува да се шири и крвта се враќа према назад, почнува белодробијето да се полни со течност. Значи тоа е веќе одминат стадиум на срцева слабост. Штом почнува белодробијето да се полни со течност, пациентот не е во состојба да има нормална размена на гасови. И затоа секогаш чувствува
недостаток на воздух. Зошто повеќе скрос на рамно кога лежи? Затоа што кога лежи на рамно, сите партии од белодробието се еднакво компрометирани, еднакво учествуваат во процесот на дишењето. Кога ќе се исправи малку симптомот на недостаток на воздух, односно диспнеја, како што велат докторите, се поднамалува затоа што се ослободуваат горните партии на белите дробови и полесна е размената на гасови. Меѓутоа, заморот и тешкото дишење на рамна подлога дефинитивно е знак за поодминат стадиум на срцева слабост. А недостатокот од воздух, дали најнапред се јавува при искачување на скали? Дали тоа во видниот почетен симптом? Недостатокот на воздух може да биде при некој физички оптовар, дали качување по скали или жените кои што работат во домашна средина, можат при обавувањето на секојдневната активност да почувствуваат како да имаат глад за воздух. Или пак, да речеме, при некои рутински работи кои што предходно не представувале никаква тегоба за пациентот, можат да се пожалат на недостаток на воздух. Да, сигурно, тоа е дефинитивно еден од знаците предвестници дека нешто се случува со јачината на работата на нивното срце. Многу често луѓето кога имаат настинки или грипови, еве сега, или актуелно со епидемијата од коронавирус или епидемијата од вирусни состојби и грип, значи многу често ако го почувствуваат моментот на замор, посебно при работа, би требало да побараат консултација кај својот матичен лекар, кој што треба да процени дали треба пациентот понатаму да биде упатен на кардиолог. Да. Имаме двајца гледачи, пред да преминеме на останатите симптоми, ким дадеме предност на нивните прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавувам од Радишани, на старо сум 77 години. Така. Имам закажано на... Како имате закажан преглед? Да, имам... Каков проблем имате? Коронографија. Коронографија, така. Да. И сега ме интересира мене, пием лекови за хипертензија многу одамна, ги менувам. Меѓутоа, од 7 сати по долго време не ми делуваат апчињата. Така, значи имате флуктуација, односно промени во... пием 50 долго време, за мокрење пием 7 смена една и навечер пак една пием. Меѓутоа, вчера имам страшно главоболка. Така, меѓу другото имате главоболка. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што би советувале во оваа ситуација? Колегата кој што ја прегледувал пациентката, очигледно сака да види што е причината за нерегулираниот крвен притисок. Коронарната болест во позадина може да приде причина, зашто кај госпојата немаме адекватно регулирање на крвниот притисок и затоа и препорачала да направи коронарографија. И најверојатно после направената коронарографија, колегите би направиле адаптирање на терапијата која што ја зема госпојата. Секако пациентите кои што имаат покачен крвен притисок треба да сватат дека лековите да се нешто што ќе им помогне во животот, меѓутоа да не очекуваат дека ќе имаат максимален резултат ако не се придржуваат и кон режимот на живот. Што значи режим на живот кај пациент кој што има хипертензија? Значи, ако пуши, да прекрати со пушење. Доколку користи премногу солена храна и ја зачинува храната со сол, не може да очекува да притисокот биде добро регулиран, затоа што солта прави задршка на течност и доведува дополнително кон хипертензија. Мора да има умерена активност, мора да има добро регулирани маснотии во крвта, нормално не може да претерува ниту со масна храна и редовно сега стресот, за жал, ние не можеме да не може да се елиминира. Да, али затоа можеме овие други фактори добро да ги контролираме. Така, на тоа што може да се влие, да влијаме да максимално. Да. Имам уште еден гледач. Добар ден, повелете. Добар ден, поздрав за мисијата и за доктор Карбер. Ви благодарам. И за говорител Карбер. Имам едно прашање. Повелете. Добар ден. Да, ве слушаме. Повелете, кој е вашето прашање? Јас сум оперирано срце од аортна валува 90-та година и митрална валува 2011-та година. Така. Прашањето ми е, пијам Верапамил,
пијам со викенд таблети и по шема. Така? Таблети. Е, сега молам докторка да ни препорача нешто. Не можам дури да дишам од срце. Повторно имате проблем, не можете да дишате. Да. Така. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Значи, пациентите кои што еднаш имале валвуларна хирургија, како што е господинот кај кој што е замената аортната валвула и најверојатно е реконструирана другата митралната валвула, и како во оној момент кога почнува да се јавува неадекватно дишење, замор, гушење, значи мора да направат повторно ехокардиографски преглед да се види дали е се во ред со функцијата на самите залистоци. А од друга страна пак самите тие пациенти не се значи не е дефинирано дали ќе добијат или не коронарна болест, може да се крие и некоја коронарна болест во позадина. Затоа на пациентот му препорачувам задолжително да се јави кај кардиологот кој што го води, да го прегледа детално, да се види ехокардиографски, за да може да му се помогне да му се намалат симптомите. Уште еден гледач очекува да биде вклучен во Телма амбуланта. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Сакам да ја прашам докторката. Така? Во декември месец имав проблеми со срцето, со гушење, така, со болка. Притисокот ми варираше, ми се покачи и ми паѓа после на 100, некој пат и испод 100 со 60. На 26 декември правев ехо на срце и компензирана работа, значи срцето ми дадо, примам бипресо од 2,5 милиграма на сабајле, а на вечер за притисокот амлопин. Сега во последно време на во ехото немаше задебелен расплоен перикард, меѓутоа немаше излив на течност. Потоа ме фати грип и ми се многу кашлав. Направив сега и компјутер на граден кош и е установено. Има мал излив во предниот зид на перикардот и пред вена кава горе. Молам нешто, докторката. Така, совет за една ваква состојба. Ви благодарам за прашањето. Ова е една типична состојба за која што зборувавме пред малку. Значи, грипот може да направи воспалување на срцевиот мускул, меѓутоа може да направи и воспалување на срцевата кеса, а тоа е перикард. Мислам, стручен медицински израз е перикард. И да се насобере малку водичка пред во типични места. Сега, кај секој пациент на различен начин се јавува на собирањето на течноста. Лекарот кој што го води пациентот треба да го следи тој израз, излив кол кафе, треба да му направи анализа во однос на дали има маркери на воспаление на болеста, ако има акутно позитивни маркери за акутно воспалување на болеста, да му даде адекватна терапија. Доколку пак тие маркери се мирни, има се даваат нестероидни антиинфламаторни лекови како бруфен, кој што третира, го третира, кога пациентот се третира со овие лекови, доведува до повлекување на изливот. Некогаш, значи, може да биде тој перикарден излив активен, а некогаш може да биде хроничен како последица од некоја прележена болест. Меѓутоа, оваа постапка која што ја наведов треба да се направи за да се издвои дали се работи за акутен или за хроничен излив. Доктор Ангјушева, да се навратиме на симптомите на срцевата слабост. Споменавме недостаток на здив. Ајде сега да го погледнеме следниот тело, петиот. Значително и брзо покачување на телесната маса. Значи, нагло покачување на тежина, дали е тоа некој фактор кој што треба да не загрижи? Многу, посебно ако покачувањето нагло на телесна маса е поврзано со појава на отуци по телото. Во тој случај, во позадина не е реално зголемување на телесна маса, него задршка на течност, која што типично се таложи на подколениците, може да се таложи и по целото тело, може да се собере течност и во стомахот. Значи, кај 90% од пациентите се работи за последица, мислам, да тешка срцева слабост, токму тоа покачување на телесна маса. Имаме гледач, само да го погледнеме и следниот симптом пред да го вклучиме, седмиот телоп, значи видлив замор кој ги ограничува
телесните активности. Да. Тоа значи да пациентот додека работи или додека оди, при нормално одење, почнува да се задишува, значи се осеќа дека му недостасува воздух. Па не може да пред малку како што спомнав, нормално да ја дооди дистанцата до крај, му треба да седне, да се одмори. Може да се забрза срцевата работа затоа што срцето не е адекватно компетентно да испумпа толку крв колку што му е дојдена. Значи левата комора кога не може да испумпа крвта, ако да речеме пластично да објасниме, дошле 50 мл крв, меѓутоа ради слабиот мускул не може да испумпа 50, испумпува 30, секогаш има задршка на течност во левата комора, која што полека-полека го шири тоа срце. И од почеток нашата природа, физиологијата која што ја имаме, нели со која што сме во нашите гени, диктира да срцето работи побрзо, например, на место нормално до 80 фреквенција, да работи 100-110, за да се истисне сета таа течност. Меѓутоа, во овој случај, кога е слаб срцевиот мускул, тоа не вродува со резултат, резултира само со појава на тахикардија, која што дополнително го оптоварува пациентот. Така, чувствуваме замор, бидејќи и заморен на срцевиот мускул, се работи за мускулно ткиво. Во суштина, заморот е подлабок, нема доволно крв, нема доволно оксигенација, односно кислород кон периферијата, мозокот нема доволно кислород и резултира со појава на субјективното чувство на замор. Ајде да го слушнеме прашањето на гледачот. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ќе ве замолам, намалите го тонот на телевизорот. Добар ден. Телевизорот, фала. Так. Сега. Така, само на таков начин можеме нормално да комуницираме. Так. И комуницирајте со нас преку слушалката. Повелете. Так. Ало. Ве слушаме, повелете. Кој е вашето прашање? Јас се јавувам од Кавадарци. Имам 74 години. Така. И имам ставено 4 стента. Така. И сега докторката да прашам, дали стентовите се, како да речам, трајни или... Или ќе треба се заменат по треба нешто време. Друго да се преземе. Така, ви благодарам за прашањето. Колку траат стентовите, зависи каков е квалитетот на животот на пациентот. Ако пациентот ја зима редовно препишаната терапија, и ако нормално се придржува на советите на лекарот, стентовите би требало да бидат проодни и не би требало пациентот да има проблеми. Меѓутоа, ако се работи за пациент со диабет, со шекерна болест, ако се работи за пациент кој што е пушач, ако се работи за пациент кој што не обрнува внимание на нормалното регулирање на маснотиите или пак и нема добро регулирано диабет или крвен притисок, може да дојде до повторно запушување на стентовите, што е сосема нормално. Така да, тоа се зависи во која состојба, како се наоѓа пациентката. Тука ќе направиме една кратка пауза, со еден блок реклами, а веднаш потоа во читување се враќаме на денешната содржина. Останете со нас. Продолжуваме со денешната Тилма амбуланта, зборуваме за срцевата слабост, односно инсуфициенцијата на срцевиот мускул со доктор Тања Ѓушева, специјалист интернист, субспециалист кардиолог од Жан Митрев клиник. Доктор Тања, прегледавме дел од симптомите кои што се поврзани со оваа болест. Ајде да разјасним уште неколку состојби, дали се карактеристични за слабоста на срцето. Осмиот е лоб. Жет и сува уста се вообичаен симптом кај лицата со срцева слабост. И сега, најчесто, овие пациенти задржуваат течност вода во себе. Зошто би чувствувале жет? Затоа што таа течност не е во васкуларното корито, не е во крвните садови. Таа вода од крвните садови поминува во ткивото што се наоѓа меѓу клетките. Ние, тоа се вели во интерстициалното ткиво. Во масното ткиво поминува. Така да во суштина пациентот има малку течност во крвните садови, а многу течност на место кај што не треба да биде, кое што ги прави отоците како што се. И затоа континуирано ја чувствува жета. Уште ако е склон кон посолена храна, уште повеќе му се јавува потребата за течност и за уште поголема жет. Уште една вистина или заблуда поврзана со симптомите, зачестена потреба за уринирање во текот на ноќта. Точно ли дека овие пациенти често стануваат навечер, одат во тоалет? Точно.
ноктуријата или ноќното мокрење, кога е зачестено, е знак исто така на понапреднат стадиум на срцева слабост, затоа што тоа е поврзано со хормоните на ниво на хипофиза и на ниво на аденохипофиза, мислам. Се менува кога пациентот се смирува, сето она задршка на течност која што останува на периферијата се мобилизира и доаѓа во крвта. И тогаш во крвта доаѓа повеќе волумен и побрезите работат под поголем напор и затоа мократ пациентите повеќе. Затоа што факторот на стресот кој што се појавува со моментот на будноста, преку ноќта го немаме. Меѓутоа, тоа е и опасно, затоа што може да настане и преполнување на белите дробови со вода и затоа и компликациите од напреднат стадиум на срцева слабост обично се јавуваат во вечерните и ноќните часови. А има ли уште некои симптоми, како што се кашлица, да, нарушен кашлица, сон? Искашлување на пенлива содржина. Пациентите не можат да спијат ноќно време, бара имаат потреба да седнат, да бидат во полуседната положба. Им се намалува апетитот со текот на времето, затоа што течноста која што се задржува го обтоварува црниот дроб, пом притиска на желудникот, се намалува просторот на желудникот за мносна храна. Со текот на времето, ако пациентот не се обрне внимание на себе си или пак ако не отиде на време на лекар да побара или лекарот го пропушти овој период, почнува процесот на така наречена кардијално слабење, односно срцево слабење, губиток на телесна маса, затоа што нормално пациентот, губејќи го апетитот, не внесува доволно белковини, не внесува доволно хранливи продукти, нема од што да се градат и да се обновуваат мускулите, нема доволно енергија, настанува атрофија на мускулите, а од друга страна задршка на течност и полека-полека почнуваат промени во крвта, се појавува пораст на уреата, на креатининот, бубрезите почнуваат да затајуваат со функцијата. Ако мокреле повеќе ноќно време, ќе почнат се помали порции да прават на мокрење, а ќе не помалку ќе се пропира организмот од отровите, затоа што бубрезите наши нели се нашиот филтер на течни отрови, а црниот дроб пак не е чистачот од отрови на целиот организам. И сето тоа на крајот на вистина ќе доведе до комплетна пореметување на човековата хомеостаза, односно на внатрешната рамнотежа на метаболизмот на човекот. Имаме гледачи на линија, очекуваат да се вклучат во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Овдека сопруга на пациент на доктор Анджушева. Така. Голем поздрав до доктор Тања Анджушева. Може би не може да се сети, зашто сопругот мој се оперира 2002 со проширено срце и стендов и многу имаше. Така. И многу сте благодарни. Сега сопругот е многу во добра состојба. Здравствена состојба. И само да поздравиме докторката. Така, ви благодарам што се вклучивте во програм и што го споделивте вашето позитивно искуство. Ви благодарам. Ајде да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден. Повелете. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме, повелете. Јас сум минатата година опериран од срцето и имам два бајпаси ставено пред тоа. Ало? Да, да ве слушам, имате ставено два бајпаси и... И во пред тоа во август се ставија два бајпаса, меѓутоа во мај и имав и еден стен ставено. Меѓутоа не ми се поправи ништо. Значи не чувствувате подобрување? При пешачење. Што така ми препорача, ми се појавуваат големи болки во мускулите под колене, што се кај челениците. Болистовите, така. Ми се појават, имам уште едно прашање, дали би смее или можам, например, при болка во мускулите, да употребам нитролингуал спреј, што се шпица под јазик, и дали смеам или не смеам да употребувам тоа. Така, ви благодарам за вклучувањето во Телмамбуланта. Добро, значи прво болките во мускулите не морат да се секогаш поврзани со работата на срцето. Болките во мускулите, посебно во подколениците, треба да сме сигурни како лекари дали пациентот има заболување на крмните садови на нозете. Затоа што најчесто на предната возраст кога е, атеросклерозата ние велиме дека е генерализирана. Што значи тоа?
Промените на крвните садови, како што се јавуваат со наталожување на плаки на коронарните крвни садови на срцето, исти такви промени можат да се јават кон каротидите, тоа се крвните садови што го хранат мозокот, или пак можат да се јават кон долниот крвните садови на долниот дел од телото, кон нозет. И во тој случај, болката која што се јавува при движење е типична дека нешто се случува со циркулацијата кон нозете. Не сум сигурна дека нитроглицеринот на господинот ќе му помогне да се ослободи од овие болки. За ова постојат други лекови, меѓутоа ќе треба и да направи компјутерско снимање и прикажување на циркулацијата на крвните садови на нозете, и ако има потреба или бајпас или стент, нешто зависно од состојбата во која што се наоѓаат тие крвни садови. Уште 20 гледачи очекуваат вклучување во емисија. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторката, поздрав до воделката. Се јавувам, а ме интересират да ја прашам докторката што значи сегмент депресија. Во неколку одводи има и ме интересира подуен желудник и ми прави проблем со прескок на срце. Дали е тоа поврзано со прескок на срце? Или со подуеноста на желудник. Така, ви благодарам за прашањето. Ќе штригнам. Ви олеснува. Така поминува. И уште едно прашање. Имам понекогаш ми се јавува тахикардија од дури до 170-80 од куцај на срце и морам да завршам на болници, значи се јавувам од внатрешноста на Македонија. Така, ви благодарам за прашањето. Подуен желудник може да направи прескокнување на срце. Обично тоа се луѓе кои што имаат проширен желудник, каскаден или спуштен помалку, и кој што ради после земање на храна може да се случи да еден дел од желудникот помине преку границата, преку диафрагмата и да се качи горе према градната шуплина. Ние докторите велиме тогаш дека постои кила на желудникот. Таа кила на желудникот го загрозува срцето од долна страна, затоа што срцето и желудникот преку диафрагмата доаѓаат во непосредна близина едно со друго. И кога ќе се надуе желудникот, го турка срцето према горе преку диафрагмата, а тоа за срцето представува надразба и како одговара со појава на екстрасистоли. Затоа кај господинот кога ќе го испразни воздухот од желудникот, му олеснува состојбата. Кој е лекот за ова? Не смее никако да јаде па да легне да спие, што е најлошо. Не смее никако прејадување. Значи, мора почесто пати помалку, храната добро да се ижвака и доколку постои понапреднат стадиум на кила на желудникот, постојат специфични лекови кои што треба да му бидат препишани после детален преглед од специјалист. Во однос на неговото прашање, во однос на тахикардијата, треба да се види кој тип на тахикардија, треба да се прегледа на ехо детално неговото срце, да се види дали постои промени на срцевите структури, на најчесто промени на митралната валвула, која што се наоѓа измеѓу левата комора и левата предкомора, може да доведат до појава на тахикардија. Треба да се види кој тип на тахикардија, во кој дел од денот се јавуваат, па потоа да му се даде адекватно лекување. Уште 20 гледачи може вртања. Некако не стигаме концептот за предвиден за денешната емисија да го реализираме, но еве, сепак им дадеме предност на гледачите. Добар ден. Дали се слушаме? Ало. Ве слушаме во програма, сте повелете. Ало, добар ден. Поздрав до докторката. Благодарам. Прашање, значи имам 49 години, работа стресна, пред една година случајно при нормално мерење на мајка ми на притисок, видов дека долниот притисок фактички ми е некаде околу 90-100. После неколку мерења установив дека нон-стоп е околу 100. При преглед, после, да речеме, докторката што беше тематична, ме препрати на кардиолог интернист и ми препиша после две недели, да речеме, со пробна терапија, ми препиша пирамил 2,5 кроз 12,5. Во глобала, притисокот е нормализиран. Само долниот притисок тука е некаде околу 80-85. Сега во исто време имам изујање во ушите. Предпоставувам дека е тоа од
од притисокот. Чисто ме интересира докторката да ја прашам, да речеме дали и што би можел да преземам. Немам никакви проблеми во однос на, не знам, срцеви мани, болки или не знам, задишување и така натаму. Што да речеме наредни чекори, дали како не знам да се да ги откажам од лековите или не знам слично. Така, ви благодарам за вклучувањето програма. Може ли во една ваква ситуација се откажат лекови, дали е потребна хронична не би требало, терапија? Да, не би требало господинот сам да ги откаже лековите, треба да направи коронарен стрес тест, да се види на напор како реагира, како му се качува притисокот. Тоа што само долниот притисок му е претежно покачен, зборува дека он е под голем стрес и напор, и кој што веќе не може да го компензира, и кој што се рефлектира и прави последици на неговото здравје со покачување на крвниот притисок. Значи, прво мора малку да се растерети, второ мора да направи стрес тест, да се види дали и понатаму ќе биде со покачен крвен притисок при напор. Ако е со покачен крвен притисок при напор, не смее да се прекратат лековите. И понатаму да се направи со сите тие резултати консултација со лекарот кој што ја го поставил на таа терапија. Не е убаво да пациентите само доброволно си ги прекратуваат лековите. Подобро е да направат една консултација, отколку да направат грешка. Нешто кога ме прашавте околу етиологијата на срцевата слабост, морам да се навратам на ова и морам да го кажам. Многу често влијание има и неправилното, пошто сега е на мода фитнес и вежби, користење на секакви средства, анаболици, кои што, нели, модерно е да стима мускулна маса. Меѓутоа, доколку сето тоа се прави недозирано, нестручно, претерано, кросфит обично, да, такви интензивни да, вежби и без адекватен предходен лекарски преглед, можат и тие вежби прекомерни да доведат до срцева слабост, посебно ако се во комбинација со стероиди и со анаболици кои што се користат, и затоа како еден апел до младите луѓе, пошто најпопуларно е тоа во таа популација, да внимаваат што прават на ова поле, затоа што таа дилатативна кардиомиопатија е многу опасна и е последица од преодни епизоди на стеснување на крвните садови на срцевиот мускул, кои што прават преодни епизоди на исхемија и најнеш срцето, како што велиме докторите, некој е како торба, односно нема пумпна снага и најнеш се шири. Тоа е многу опасна работа и нормално зависностите можат да направат исто така срцева слабост, прекумерна зависност од алкохол, така, алкохол, како и наркоманијата. За жал тоа се, како да кажам, едни негативни пороци на овој 21 век, кои што некако и нас почнаат да не следат како нација. Имам уште еден гледач да го слушнеме во програма неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас се јавувам од Скопје. Имам кирка 2,5 години. Родена е со атриален септален дефект. Така. Незината срцева не слабост, туку мускулатурата е 60%. Ме интересира што ќе биде понатаму, како ќе се одвива, бидејќи ние се будиме веќе во Жан Митрев. Не се сега за сега за операција, бидејќи не имало потреба. Таа има 16 кила, има 2,5 години. Смета дека убаво се развива, но кои се негативностите доколку не се направи операција? Така. Ви благодарам за прашањето. Значи, проблемот е, мислам, многу убаво прашање и баш и вака и ќе добие, мислам, се надавам, мислам, господијата ќе биде задоволна од одговор. Зошто за незината керкичка веднаш не е препорачена операција? Обично, кога се раѓа со АСД, со предкоморен дефект, се следи детето и се следи неговиот развој. Ако нема обтоварување како резултат на тоа АСД, со зголемување на десната половина од срцето, односно десната комора и десната предкомора, во тој случај и се следи и се чека до еден одреден период да детето порасне и потоа има можност тој дефект да се затвори со чадорче, со неинвазивна процедура. И детето нема да има никакви последици за понатаму. Не де Боже, ако се појават проблеми, и ако на ехо се појават знаци, дека се обтоварува десната половина на срцето, колегите кои што го следат детето и предложили уште веднаш да се направи операцијата. Да. Така, откако ќе биде диагностицирана срцевата слабост, дали се преминува најнапред на лекување со лекови? Да. Во кој случај се препорачува поддршка на срцето со специјални уреди? Овако, штом се диагностицира срцевата слабост, прво кратко само како се диагностицира, нели? Нормално е за диагностика на срцева слабост е детален ехокардиографски преглед,
кој што потоа мора да биде потврден со адекватен магнет на срце, за да се види во кои сегменти и како. Стрес тест се прави или не е необходен? Па, не го правиме баш многу често, затоа што може да се случи кога, посебно кај пациентите кои што ние ги добиваме во напреден стадиум, да се појави и попуштање на срцето и полнење на белите дробови со вода, без потреба да не му правиме на пациентот проблем. Правиме детална лабораторија, сега постојат модерни маркери како што е БМП, тоа е маркер кој што покажува хронична срцева слабост и доколку е он покачен во комбинација со резултатот од магнетот на срце, ние понатаму заклучуваме во кој стадиум се наоѓа пациентот. Почнуваме секогаш со медикаментно лекување. Медикаментно, односно конзервативно, односно користење на препишани лекови во зависност од килограм телесна тежина и состојба во која што се наоѓа пациентот. Лековите секогаш одат во комбинација со препораки за режим на живот. Мора да се води сметка колку се внесува сол, колку се внесува течност. Не смее да биде ни премалку, не смее да биде ни премногу. Добиваат обука и фамилиите, добива обука и самиот пациент, затоа што на крај крајшта на лекувањето на оваквите пациенти е тимска работа, каде што се вклучени целосно фамилијата каде што живее пациентот. Потоа, ако мерките за конзервативно лекување се исцрпат, зборуваме каде што немаме коронарна болест во позадина. Ако има коронарна, се праќа на операција. Ако е валвула, си оди на операција. А каде се отстрани причината која што всушност довела до срцева слабост? Да, зборуваме за она чиста дилататимна срцева слабост. Доколку се исцрпат овие можности и гледаме дека пациентот полека-полека ја губи снагата на срцевиот мускул, квалитетот на живот му се загрозува, во тој случај постојат апарати кои што се апарати за хронична, за подпомагање на срцето, за хронична срцева слабица. Тоа се механички уреди, механичка циркулаторна подпора. Тоа се за пациентите, зависно кое срце, која половина на срцето е слаба, ги имаме ЕЛВАТ, БИВАТ и ЕРВАТ. Што значи тоа во превод? Значи ЕЛВАТ е апарат кој што служи за подпомагање на левата, на работата на левата половина на срцето. Тука апаратот ја зима крвта од врвот на срцето и ја враќа во самата аорта. На таков начин му овозможува на пациентот да има нормален проток на крв и му овозможува да другите органи од телото не страдаат, а од друга страна му овозможува да срцевиот мускул се одмори и полека да се обнови. ЕРВАТ значи апарат за подпомагање на десната половина на срцето, а бивате кога и десната и левата половина се слаби, па се ставаат две апаратчиња за десно и за лево срце. Доживотно се користат и апаратчиња? Овие апарати можат да бидат два вида на користење. Едните се destination therapy, или доживотна терапија, кај напредната возраст, или пак како терапија до трансплантација, а имаме случаеви кај кои што постои можност и да бидат пациентите одвикнати од апаратот, значи да си продолжат да си живеат нормален живот. Значи, најлошата, всушност, најлошото сценарио е трансплантација на срца. Ова болест, значи, може да води кон една ваква. Ова неминовно води кон трансплантација на срце. Така. Доктор... Има уште еден девајс, а тоа е кога срцето комплетно се заменува и се става вештачко срце, тоа е тотално вештачко срце. Дефинитивно кај овие пациенти, овој девајс е само да му се помогне на пациентот за да се опорави и да се спреми за трансплантација. Сусема на крај, 11-тиот елоп да го погледнеме, редовно запишувајте тежината, ако ненадено се покачи за повеќе од 2 килограми во однос на нормалната тежина, може да биде знак за собирање на течност во организмот и слабост, всушност на срцето. Дали ова препорака што навистина треба да се следи? Едни-две букви кратко, да. И затоа ние ги едуцираме пациентите, да. Кога се следат, се следат они секојдневно да водат евиденција колку мократ, колку пијат вода, колкав им е крвниот притисок. Значи има посебни тетрадчиња според кои што сите пациенти со хронична срцева слабост се водат понатаму. Доктор Тања, ви благодарам за вашето гостување. Навистина на убав класичен начин на гледачите им појаснивте што представува оваа болест, а одговоривте на многу прашања од нашите гледачи. Се надевам дека ќе се видиме повторно и само честитки за јубилејот кој што наскоро ќе се случи.
20 години, да. Жан Митрев клиник, да. На 1 март. Јас сакам да ви се заблагодарам на поканата и само би сакала да кажам дека нашиот програм кој што го почнавме со механичка циркулаторна потпора е круна на 20 години постоење. Значи, и горди сме на тоа што така, ја почнавме плејадата на кардиохирургија на овие простори и повлековме напредок во медицината. Ќе се потрудиме и понатаму тоа да го правиме. Академик Жан Митрев фактички беше првиот кој што ја направи операцијата на отворено срце 2000-та година на 1 март. И ние тој ден ни онака врежан и ние наш символ со кој што секоја нова година ни носи некои нови напредоци и планови за развој. Ви посакувам уште многу успеси, а почитувани ние тука го закружуваме денешното издание. Се гледаме секој работен ден во 12:45 секако на телевизија Телма. До гледање.